Наш денешен гостин на лице место е Марко Трпевски, кој имено е визуелен уметник, графички дизајнер, но исто така и илустратор. Во ова вклучување на лице место ќе напоменеме нешто повеќе за самата професија, за самата илустрација, како се добива таа инспирација за создавање на една илустрација, дали од самото творештво на делото за кое се создава или пак можеби од секојдневниот живот, но исто така и ќе напоменеме нешто повеќе за новото дело на мојот денешен гостин, односно така наречена друштвена или осаменичка игра, чија што примерна цел е да се потикне креативно пишување кај сите присутни токму, односно сите оние кои што се дел од оваа игра. Во продолжение нешто повеќе слушаме од мојот денешен гостин, уште еднаш Марко Трпевски. Да му посакаме добро утро. Добро утро, Марија. На самиот почеток сакам да започнам со друштвената игра, која што верувам дека ќе биде интересно да се напомене нешто повеќе за неа, односно ќе биде интересно за нашите гледачи. Станува збор за еден навистина автентичен наслов на оваа игра. Може ли да ни го појасните истиот, што символизира? Така, играта се нарекува синхроницитети и со поднаслов чувари на приказната. Во суштина тоа е јунговски термин, кој што потекнува од психоанализата, но наједноставно речено тоа се оние животни рими или она боженствена или космичка интервенција која овозможува нештата да се поклопуваат и да непречено да течат. Од самиот почеток на идејата за играта, па се до нејзината реализација и сега веќе нејзината автономност помеѓу играчите, нештата токму така и се случува, се поклопува едни со други без некоја интенционалност и без некоја претерана пресметливост и тактизирање. Така да мислам дека името во целост ја дефинира динамиката на играта и нејзиниот досегашен тек. Како оваа игра ќе го потикне тоа креативно пишување кај оние кои што се дел од самата игра? Играта е составена од неколку декови карти, кои што се карти кои содржат символи. Најчесто тоа се символи кои што би требало да бидат некакви тестови на слободна асоциација и се визуелно богати со знаци кои што треба да ги толкува нашата подсвест. Тоа се всушност и значенските мапи на кои што нашата подсвест ги запишува нештата. И покрај нив имаме еден дек кој што содржи литературни задачи, кои што треба да се испочитуваат во текот на играта. Тоа ја прави малку покомплексна. Исто така постои можност да се одбере, навидум случајно, дали текстот кој што ќе биде пишуван е во поезија, проза или некаква хибридна творба. Така да играта која што е за мене важен процес на создавање, ја преточив и овде и мислам дека таа е нешто што насушно ни треба додека твориме и создаваме. Имено промоција на оваа игра ќе се одржи ова среда. Може ли да ја откриете точната локација и кој се може да дојде на истата промоција и да види за што поточно станува збор? Така, промоцијата ќе се случи во галеријата Метаноја во 19 часот во среда. Сите се поканети, оние кои што сакаат да бидат дел од една пишувачка промоција, заради тоа што ќе се обидеме на лице место да ја тестираме на некој начин играта, ќе биде проследена со изложба на дел од графиките кои што се вклучени во самата игра и ќе има говор на луѓе кои што веќе ја искуси. Нивното искуство би го преточи. Верувам дека ќе ги има во што поголем број, ќе сватат всушност колку таа друштвена игра, односно вашето ново дело помага во тој потек за креативно пишување. На почеток во самата најава напоменав дека ќе напоменеме нешто и за самата илустрација. Имено 10 години се занимавате, ако не и повеќе, со илустрација. Имате илустрирано над 600 дела. Како се инспирирате за самата илустрација? Дали тоа оди во консултација со авторот на делото или пак лично можеби инспирацијата доаѓа само од вас, од секојдневниот живот или пак токму од творештвото? Постојат повеќе динамики на инспирација, затоа што е дел од применета уметност, она што гравитира околу книжевноста или во конкретниот случај кориците за книги, најчесто е во кореспонденција или со уредничкиот тим или со авторот. Но секогаш, било да е за мои дела, било да е за нешто што е конкретно применета уметност,
Нишките кои што ми се интересни и ме инспирираат се оние подсвесни нишки кои што ја држат приказната кохерентно. Тоест символи кои што би требало да ја заинтригираат публиката да зачекори во делото. Така да генерално интуицијата е оној главен аспект кој што ме води низ целиот процес. Во денешно време, кога се создава илустрација, еве конкретно ќе тргнеме од вас, дали користите дигитални алатки или можеби онаа традиционална техника? Техниката која што го обележува мојот опус како таков е колажната техника најповеќе, што би значило дека се обидувам сето време да најдам начин како да ги искомбинирам дигиталните и аналогните техники. Така да, иако доминантно се занимавам со дигитална илустрација, сепак се обидувам и традиционалните методи и медиуми да ги вметнам во мојата работа. Која беше ваша последна илустрација која што ја создадовте и како изгледаше тој процес? Може ли малку повеќе да не внесете во таа приказ? Како се создава самата илустрација? Нешто што тековно го работам е азбука на куклата, една надреалистична збирка на приказни, во која што ликовите добиваат, тоест морфираат во машини за шиење и некои надреални суштества. Генерално и првиот момент беше интуицијата дека треба да спојам човек и машина за шиење. Така да најчесто рефлексно доаѓа сето тоа. Доста интересна е самата приказна околу делото. Наскоро веројатно ќе излезе од печат. Пред самиот крај, верувам дека си ја сакате професијата и дека навистина станува збор за интересна професија, но генерално дали вреди да се биде илустратор во Македонија? И што им препорачувате на помладите, поновите генерации? Вреди секако заради тоа што оној фидбек кој го носи е исполнување на, ајде да кажам, исполнување на? Па исполнување на она на волјата, предпоставувам, која што би ја имал самиот тој кој што сака да го работи? Па да, генерално љубовта или делото во конечниот исход е голем бенефит за оној кој што го работи. Тешко и повеќе димензионална одлуката дали треба или не да се работи како илустратор, заради тоа што се соочуваме со трендови на вештачка интелигенција, глобален пазар, не може да се сведе прашањето локално на ниво на Македонија. Така да повеќе динамики учествуваат во изборот, секако би препорачал, заради тоа што креативноста е импулс кој што не води и кој што е можеби една од најзначајните карактеристики на човек. Ви благодарам многу за одвоеното време и што имавме можност да прикажеме повеќе информации околу вашата професија, но воедно и за друштвената игра која што ја напоменавме на самиот почеток. Благодарам и вами и на гледачите на Телна телевизија. Благодарам уште еднаш. Се надевам дека сите информации беа добродојдени и беа интересни за нашите гледачи. Се гледаме повторно утре во 8:25 часот со нова актуелна тема.